Наводниците се интерпункцијски знак и не се употребуваат како правописен. Често се случува да погрешиме, па да ги напишеме вака. Влезните наводници ги пишуваме долу, на почетокот, а излезните горе, на крајот од исказот. Наводници се пишуваат во следниве случаи. Во цитати, нечии искази што ги кажуваме директно, така како што се кажани или напишани. Например, и реков, ти треба малку одмор. Во искази, кои ги преземаме од друг, а ги кажуваме како наши искази. Пример, мислам значи постојам треба да биде водечка филозофија. Кога пишуваме зборови со преносно значење, иронизирани, во спротивна смисла. Пример, секогаш знаеше како да се однесува фино. Кога изделуваме зборови што сакаме да ги нагласиме или изделиме. Например, суперлативка и придавките се образува со префиксот нај. Кога пишуваме наслови на книги, песни, раскази, весници, списанија, имење на установи и така натаму. Например, студентите од Универзитетот Свети Кирил и Методи беа интервјуирани од новинари на Нова Македонија. Наводници не се пишуваат кога. Користиме општо познати изрази и пословици во состав на текст. Например, убавиот збор железни пороти отвара, знае да каже старецот. Кога именуваме книги, наслови, весници и слично, кога се запишани на корицата на плакати или на насловната страница. Например, кога ќе ги означиме нештата што ги ставаме во наводници на некој поинаков начин, например со закосени, здебелени или подвлечени букви. Пример, Пиреј е ремек дело на македонската книжевност. Кога станува збор за правописот, важно е следново. Ако реченицата завршува со точка, се пишува наводници, па точка. Ако завршува со прашалник, извичник, 3 точки, тогаш прво се пишуваат тие, па наводниците. Например, се стресе наеднаш и извика: кој се крие таму? Тоа беше се за наводниците во ова видео. Дечки, се гледаме во следното.